отдавна, што во продолжение и на самиот почеток го најавив, ни следува разговор во Здрава Македонија, а нагостини се тројца матуранти од гимназијата Нова, кои што своето образование ќе го продолжат во најпрестижните светски универзитети. Самите тие ќе ни раскажат за сонот да бидат дел од големите универзитети, па и да ни раскажат за средношколските денови кои што ќе ги паметат во Македонија. Дали повторно ќе ни се вратат во Македонија по завршувањето на студирањето, ќе ни откријат тројцата матуранти од гимназијата Нова, а тоа се Ања Ветерова, Анастазија Христова и Геле Робев. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро најдовме. Реков дека ќе се запишете на најпрестижните светски универзитети. Ајде секој да не каже кој каде ќе се запише. Благодарам. Јас заминувам за Беркли. Тој е коледж кој се наоѓа во Америка, поточно во Бостон. Јас одам на Екол Политехник во Париз. Се одлучи бидејќи постоеше двоумење меѓу два универзитети. Рече се целосно, јас мислам. Значи, сега ќе одиме на посета со татко ми, за да утврдиме конечно. Дали. Што ќе студираш? Програмата на која јас ме примија е специализирана за математика и физика, конкретно. Анастазија? Така да тоа боле. Јас сум некада локацијски поблиску со Ања во Чикаго на Универзитетот ДЕПОЛ. И ќе студирам односи со јавноста. Сите ја знаеме Ања Ветерова, како дел нели од македонската музичка сцена, представник на Евровизија. Ќе продолжиш да студираш и на Беркли? Да, заминувам нели на Беркли со цел да студирам за музиката. Што повеќе конкретно? Повеќе да се едуцирам нели да го едуцирам гласот, вокалот. Исто така би сакала нели да почнам и со продукција, односно да компонирам и да создавам музика и нели ќе се сконцентрирам токму на тоа. Како Анастазија и Геле одлучија токму односи со јавност и математика и физика? Сето тоа произлезе од учењето во Нова, од самата програма која што или некако сте сонувале уште од мали дека тоа ќе го... Ако може јас да кажам, мислам дека искрено е комбинација, значи секако мислам дека секој дете има некоја барем блага идеја во која насока се гледа себе си нели да и да понатаму да се образува и да се вработи. И секогаш мислам кај мене имаше таа наклонетост кон природните науки, али дефинитивно мислам Нова играше голема улога со нели со квалитетниот наставен кадар, со добрите професори и некако да го оформат. Тоа некоја младинска свест за понатамошното образование, да го оформат тоа во нешто по-конкретно, што завеше нели, на крајот со запишување на факултет. Така. Анастазија, предпоставам дека односи со јавноста нешто што сега во последниве години и тоа како е актуелно. Меѓутоа, кога си била мала, веројатно не си имала многу познавање од оваа проблематика што се вели. Како дојде до желбата за... Уште како мало, уште во основно, бев љубител на јавното говорење и искористував секоја прилика да можам да говорам јавно. И често пати сум била од оваа страна на камерите и помеѓу медиумите. Така да таа љубов само се продлабочуваше, а Нова ми помогна да се насочам и те во една по така концентрирана струка како што односи со јавноста. И токму затоа што затоа одам да студирам што се вели на запад, затоа што таму е многу доста поразвиена и планирам да соберам искуства и потоа да ги имплементирам тука. Колку беше самиот образовен процес во гимназијата Нова, одскочна даска, односно ви ги отвори вратите ете, за да студирате на престижните универзитети. Колку е полесно ете, како вие дел од гимназијата Нова и оние средношколци во државните училишта за да дојдете и да бидете во контакт, да стапите со, односно да ве нели побараат од престижните универзитети со оглед дека нели се аплицира за да се биде дел од нив. Па еве, јас ќе кажам лично за себе, јас лично сметам дека нели најголемо нешто што на нас ни помага како ученици во таа гимназија е тоа што јас учам веќе 6 години во Нова, бидејќи почнав уште од 6-то одделение кога бев основно. Различно е бидејќи ние наставната програма ја пратиме на англиски јазик. И тоа е многу голем фактор и игра многу голема улога. Нели, кога доаѓа сега моментот кога треба да одиме надвор.
Мене лично многу ми помогна. Јас англискиот јазик навистина го сметам како втор мајчин јазик. И сето тоа е врз основа на тоа што ние 8 часа во денот слушаме англиски јазик и сме обкружени со тој јазик и сме тотално во друг свет. Тоа е нешто што навистина сметам дека на сите нас ни помогнало. И кога треба да одиме нели во странство, не представува никаква потешкотија, кога нели станува збор за тоа како ќе се разбираме и на кој начин ќе комуницираме, да. Лично исто така многу помага тоа процесот за аплицирање. Уште од претходната година, кога бевме трета година средна, имавме часови каде што не учеа како да аплицираме и како да пронаоѓаме факултети за самите себе. Например, јас знаев што сакам да студирам, меѓутоа деца кои што навистина не знаја што да студираат, имавме одредени професори кои ни помагаа за тоа. Еве, сега лично би сакала да поздравиме Била Глигурова, која е задолжена за нашата генерација и која на сите нас ни помага. Според капацитетот, според афинитетите, во тој начин, абсолютно, на тој начин ви помага за пронаоѓање на универзитет? Да, нели она има состанок со секое дете так. И покрај тие часови каде што сме сите заедно, во поголема група, се составува заедно со секое дете посебно и нели комуницираат и разговараат и се наоѓа секаков начин како што може да му се помогне на тоа дете да се да најде соодветен факултет на кој што би сакал да студира и нели да се пронајде себе си, да не биде само колку нели да се најде факултетот, туку да биде со љубов и нешто што ќе го исполнува во иднина. Така. Бидејќи сте матуранти, средношколските денови се најубавите години во животот, пошто ќе ги паметите? Многу работи. Конкретно е, да речеме, академски, например, јас би рекол, и многу по овој процес на апликација, бидејќи навистина е така малку... Возбудливо стресно. Тоа, точно, токму тоа, али тоа потоа, мислам, отвара некако... Тоа е цел процес на самозапознавање. Так. Бидејќи за да се направи таа одлука, мислам, треба да се направат и одрени решенија, дали сакам тука, дали сакам странство, дали сакам ова, дали сакам тоа. И целиот тој процес, мислам, дека ќе остане со нас. Ајде за крај на денешниот разговор, од сите сакам да слушнам накратко, што би им препорачале на оние што сакаат ете, или што размислуваат да се запишат во гимназијата нова, зошто да се запишат таму? Па, тргнувајќи од себе, јас се запишав во трета година и навистина се, ако би го вратила времето, би се запишала уште од самиот почеток, затоа што навистина представува една одскочна даска, едно посебно образовно искуство, кое што овозможува секој ученик да се исполни онака како што се има испланирано. Значи, нуди такви можности, што едноставно мислам дека не може да ги најде на ниту едно друго место. Освен академски, како што кажуваше Геле и Ања, многу различно и професионалниот кадар, кој што е од огромна поддршка, кој што овозможува дури и кога не се добиваат успеси, истиот процес да се повтори за да станеме утре подобри, а не да се казнуваме со лоши оценки или слично. И исто така амбициозните ученици кои се тука покрај нас ни даваат ето така како ветар во грбот, што се вели, представуваат една морална поддршка. Така. Ајде накратко само твојата порака до оние што сакаат да бидат дел од нова. Да се пробаат среќата. Јас мислам дека секој има нешто да најде. Вреди да се биде таму. И дека да, дефинитивно. Ања, ќе ни се вратите? Иако се уште не сте отидени, ама по завршувањето ќе ни се вратите? Вавезно. Добро прашање. Најверојатно. Не знам, јас искрено најпрво би кажала еве порака за луѓето и децата кои што нели планираат да се запишат таму. Тоа е едно ново искуство, нешто буквално, мислам, тотално поразлично од државните училишта. Не е нешто на кое било кое дете е навикнато и нели доколку навистина има желба да замине надвор од државата, треба да се запише во нова, бидејќи нова нуди многу можности и начини како да се стигне до таму.
ги отвара вратите на вистина, да, и мислам дека покрај тоа што ние учиме и предмети на многу повисоко ниво, кои што се нели на факултет, на факултетско ниво, нуди многу интересни програми и навистина се труди да ги да сближи уметноста. Јас се надевам дека ќе ги остварам студиите со уништа и мина навистина ми е план да се остварам повеќе во Америка, бидејќи сметам дека таму навистина ќе можам да се остварам самата себе, ако мислам на себе, и дека ќе можам уште повеќе да се надградам себе си. Јас ви благодарам, Ања, Геле, Анастазија, ви пожелувам многу среќа и се надевам дека ќе ми се вратите во Македонија по студирањето на престижните светски универзитети. Уште еднаш ви благодарам за денешното гостување и многу среќа. Почитувани гледачи, останете со Здрава Македонија и со Канал 5. По краткиот джингл повторно се враќаме на она што денеска е тема.